Околу 42 милиони сметки што ги скенирале 216.000 граѓани учествуваа во јавното извлекување на главната награда на Мој ДДВ, моја награда од 3 милиони денари, а најсреќниот добитник е Дејан Петков од Виница, по потекло од Штип. Во трите изминати кола се извлечени вкупно 45 награди од по 100.000 денари, а преостануваат уште девет извлекувања од по 15 награди, секој месец по 100.000 денари и уште една главна награда од 3 милиони денари. Од УJП информира дека најмногу сметки на дневно ниво биле скенирани на 6 март, и тоа 717.000 сметки, при што бил остварен промет од 304 милиони денари, за што е наплатен ДДВ од 32,5 милиони денари. За скенираните сметки, само од овој ден граѓаните ќе добијат поврат од 878.000 денари. Вкупно од 1 јануари до 16 март годинава од скенирани сметки е остварен промет од 19 милијарди денари, при што е наплатен данок на додадена вредност од 2 милијарди денари, за што граѓаните ќе добијат поврат од 303 милиони денари. Сите учесници во наградната игра Мој ДДВ, моја награда, не само што имаат можност да добијат една од 3852 парични награди со вкупен фонд од половина милион евра, туку и на секои три месеци добиваат поврат на ДДВ и истовремено придонесуваат во борбата против сивата економија.